Здраво, добар ден. Епа денеска пак ќе готвиме со на министер президент. Се знај, да добиете на пазарот во Македонија. Ќе направиме еден кускус со модер патлиџан и полнет со салакис. Салакис сирење обавезно одговара со таква рецепта. Ајде да објасниме што ќе имаме како наменици денес. Имаме млад хромид, имаме модер патлиџан. Патлиџан, лајм, ропица, нане. Обавезно Макдоналдс, крем павлака президент, се знае. Овчо сирење президент, и тоа се знае, обавезно. И кускус. Почнуваме со кускус. За кускус се знае, потребно ни е топла вода. Оставаме малку на страна и го забораваме. Сам се кеде ке се дуи, ке се прави. Глед, полека водата се упива во кускусот и кускусот ќе биде спремен. Одиме со маслинова масло. Сол. Ставаме малку кари. Ставаме обавезно буковец, малку да лути така да биде со вкусовите од Македонија. Ставаме малку кимјан, ѓумбир, цимет, многу тоа се употреба во Македонија, бибер. Мешаме и е спремно. Рофица. Домат. За да вкусот да биде уште по-јак во кускусот, ја сакам лимон, ама не лимон, зелен лимон. Ја му ставиме малку кора. Сите состојки се во садот. Кускусот е пола спремен. Сега што ќе правиме, само ќе измешаме. И знаете што? Завршено. Продолжуваме рецептот. Модер патлиџан. Ќе правиме ленти. Убаво да се стопли грилтавата, додаваме малку маслиново масло, малку повеќе. Обавезно малку сол. Одиме сега со филот, треба да ги пуниме листовите од модер патлиџан. Обавезно овчо сирење салакис, крем павлака, да се омекни малку смесата, оти само овчо сирење ќе биде малку тешко. Сол, бибер, овчо сирење, помешиме со павлаката. Се оладува извинно време листовите од модер патлиџан, и ги полниме, одиме понатаму. Ставаме малку од кускусот во тањирот. Тоа ќе ни биде подлога на нашите ролати. Ета. Ставаме натре. Поберете. Добар апетит.